Рековме дека со нашиот доктор од Цистина ќе разговараме се на тема радиодиагностика. Прво да му посакам едно добро утро на Сенчо Нетков, доктор специјалист по радиодиагностика. Добро ви утро, докторе. Добро утро или добар ден, зависи кој како станал, кога станал. Да. Добро ве најдов, господја Канзурова, и благодарам за тоа што ме поканивте во вашата емисија. Па ве поканив и за мене, но и за гледачите, за да расчистиме некои поими, дилеми, трилеми што ги имаме точно околу вашето поле на делување. Затоа на сам старт да ве прашам, кој е, впрочем, вашиот делокруг? Океј, значи ќе се обидам да бидам краток, колку што е можно, за да оставиме простор и за други ваши прашања кои што ќе се набетат во текот на нашиот разговор. Јас сум специјалист по радиодиагностика, тоа подразбира специјалист за сите оние порано така наречени рентгенски процедури. Меѓутоа се проширија делатностите и делокругот на делување на специјалистите по радиодиагностика, така да не е сега веќе само обичниот конвенционалниот рентген, кој што сега веќе е дигитализиран, значи не е конвенционален во како оние стари времења, потоа ултразвучна диагностика, понатаму мамодиагностика, односно диагностика што се однесува на болестите на градите, односно на дојките кај жените, иако во еден мал процент има и мажи кои што доаѓаат за такви прегледи, понатаму компјутерска томографија и магнетна резонанца. Целото име на одделот каде што јас работам во приватната клиничка болница Аџи Бадем Цистина е оддел за диагностичка и интервентна радиологија. Значи постои сегмент за диагностика, меѓутоа постои сегмент и за минимално инвазивна интервентна радиологија, која што подразбира одредени процедури каде што на некој начин се во наводници речено одбегнуваат класични хируршки методи, а се обидуваат колегите кои што тоа го работат да остварат одреден бенефит, одредена корист и излекување целосно или делумно на пациенти, а со цел, велам, да се надмине класичниот хируршки зафат. А дали добро разбрав сега, има или нема разлика помеѓу радиодиагностика и радиологија? Значи, разлика нема, суштинска разлика не постои. Да го кажеме тоа дека се тоа само синоними или истозначни зборови за една иста работа. Порано беше рентген, и тоа е се, потоа радиодиагностика, радиологија. Постои разлика која што ние професионалците меѓу себе знаеме да ја направиме, значи ние сме радиодиагностичари, а постојат и радиотерапевти, односно онколози, кои што се занимаваат со третирање, односно лекување на пациенти за жал вообичаено за малигни болести. Така да радиодиагностика, радиологија, рентгенологија, тоа му дојде се едно те исто. На нашиот оддел располагаме со еден широк диапазон на апаратура, која што во последниве години, благодарение на големите техничко-технолошки достигнувања во светот, напредна. Некои велат дека радиологијата, односно радиодиагностиката е гранка од медицината, од современата медицина или ортодоксна медицина, како што некои ја нарекуваат, најмногу напредна. И тоа во правец благодарение на технологијата. Да, благодарение на технологијата. Дури во последните неколку години, сигурно има едно 5-6 години, во Европа и во светот веќе доаѓаме до еден нов момент каде што има еден тренд на замена на луѓето, на радиолозите со софтверски техники, така наречена вештачка интелигенција или artificial intelligence. Ама тоа не ни оди во прилог вам лично, да, нас не ни оди во прилог. Не, никогаш не може да се замени човекот, заради тоа што сепак човекот лекар, специјалист по радиодиагностика, е и човек кој што има своји емоции и кои што емоции знаат понекогаш да влијаат не негативно, туку позитивно на одредена анализа на резултатите. Со машините, со софтверот не препознава човек, тој препознава само состојба. Имав прилика со една од најпознатите специјалисти за радиологија, односно таа и не е специјалист радиолог, меѓутоа една позната научничка од Америка, професорка Ана Осборн, на еден конгрес во Виена пред 3-4 години, имаше прекрасно предавање и она не покажа отпор, меѓутоа кажа дека во ред вештачката интелигенција може многу да помогне, меѓутоа никогаш не може да го замени човекот кој што работи, така е и во реалноста. Имате современи средства, компјутери, лаптопи, мобилни телефони, ама човекот е човек. Споменавте дека имате широк диапазон на апарати. Да.
Предпоставувам затоа што има широк диапазон на болести, така? Се разбира. Значи, радиодиагностиката представува многу битна гранка во современата медицина, заради тоа што овозможува длабоко продирање во проблемот на пациентот и изнаоѓање на начин да се прикаже каде е вистинскиот проблем, кој што понатаму би требало да го третираат нашите колеги, било на конзервативен начин, било на оперативен начин. Значи, ние, можем да кажем сега малку, тоа нема да звучи можеби популарно, на тацна сервираме на нашите колеги она што се случува во внатрешноста на телото. Значи, ние допираме во внатрешноста на телото, изнаоѓаме што се случува. За жал не можеме само да допреме во душата на еден пациент, затоа на крај краишта постојат други доктори за душа. Јас така ги викам нагалено лекарите кои што работат со таа проблематика, односно психијатрите. Не и се, да се вратам на она што е моја специјалност и за кое што сум овдека денеска. Значи, на одделот за дијагностичка интервентна радиологија располагаме, реков, со една многу модерна апаратура. Значи, се е дигитализирано од самиот влез на пациентот до излегувањето од нашиот оддел. Ние не употребуваме хартија, условно речено. На крај само пациентот го добива писмениот извештај во хартиена форма. Иначе се е дигитално, сликите се дигитални, постојат софтверски техники на сите апарати кои што не можуваат да извлечеме максимум од она што е направено во хардверот, односно во техничката изведба, во самото снимање кај пациентот. Имаме најсовремен апарат за мамодиагностика, значи дигитален. Можам да се пофалам дека е се уште најсовремен во државата, заради тоа што користи и најголем панел за дојки кај жените. Значи, знаете и сами, секој физички се разликува, меѓутоа имаме можност, она што порано беше на некој начин недостаток, сега тоа е надминато со тој најголем панел. Понатаму, имаме најсовремен апарат за магнетна резонанца, кој што доскоро беше и единствен во државата, со јачина на магнетно поле од 3 Тесла. Сега слушнав во изминатиот период пред скоро време дека и во државниот здравствен сектор се набавуваат такви апарати, така да тоа ќе биде само една корист повеќе за граѓаните на нашата држава и на нашиот град. Значи, овие модерни машини, понатаму конвенционалниот рентген е исто така дигитализиран. Понатаму поседуваме 2 ултразвучни апарати кои што се на највисоко техничко ниво во оној дел каде што се употребуваат. И нормално компјутерската томографија, која што исто така апаратот за компјутерска томографија представува еден од најмодерните во оваа држава, кои што ние онака безмилосно ги користиме во нашата секојдневна работа во дијагностиката. Секој од овие апарати пружа одредени можности што може на секој од нив да се работи. Тоа, кажам, кој од апаратите што ги споменавте е соодветен за која болест? Значи, во главном, сите тие апарати знаат да бидат и се трудиме да бидат компатибилни еден со друг. Значи, она што не може да ни даде информација еден апарат, тоа го постигнуваме со другиот апарат. Тоа не значи дека се форсира искористување на сите можности, едноставно се обидуваме да редуцираме преголема употреба на апаратури и процедури кај еден пациент за една единствена болест. Меѓутоа, ако например, се извинувам, ако например, еве да го земеме примерот со магнетна резонанца, таа представува најсофтициран апарат за висока диференцијација на меките ткива од човековото тело и исто така висока диференцијација на структурите на големиот мозок и на рбетниот мозок. Некои од тие работи можат да се видат и на компјутерска томографија, да, и прекрасно се прикажуваат, меѓутоа некои суптилни работи, некои детали се само на страната на магнетна резонанца. Значи, ако земе заболување на централниот нервен систем од типот на одредени воспаленија, специфични или неспецифични, појава на туморозни формации, магнетна резонанца е супериорна во однос на компјутерска томографија. Магнетна резонанца е супериорна исто така во рана дијагностика, зборуваме за централниот нервен систем, кога се работи за скорешен, акутен инфаркт на мозокот. Значи, веќе во првите 4 до 6 часа може да се постави адекватна дијагноза, дали ке пациентот се развива или веќе е формиран
инфаркт во мозокот, за да може да се даде простор на колегите кои што се терапевти, односно невролозите и интернистите, да може да делуваат и колку што може да се намали ефектот од зачепување на некои од крвните садови на мозокот, што предизвикува инфарктна зона во мозокот. Значи пациентот да може да биде што побрзо опоравен и рехабилитиран. Постојат различни други типови на воспаленија, например демиелинизирачки болести. Ова малку може да звучи високо специфично и професионално за аудиториумот кој што претпоставам во моментот ја следи оваа емисија, меѓутоа познато е во граѓанството поимот мултипна склероза. Мултипна склероза единствено и најдобро се докажува со магнетна резонанца. Од друга страна, повредите на зглобовите и на меките делови, исто така магнетна резонанца најдобро од сите други техники успева да ги прикаже. Значи рамено, колено, лакотен, скочен зглоб, колк, оние промени што се случуваат во меките делови и во обвивките на зглобовите, најубаво се прикажуваат и се диференцираат со магнетна резонанца. Има ситуации, например, магнетна резонанца е недостаточна или инсуфициентна во прикажување на структури кои што содржат калциум. Меѓутоа, одредени промени при повреда на коска, каде што се работи за рана фрактура, не толку очигледна како на конвенционалниот рентген, магнетна резонанца може да каже да тука се случува траума, односно повреда на коската, бидејќи постојат знаци кои што тоа го покажуваат. Една споредба, например, помеѓу методите за испитување на дојка. За дојка постојат базична метода, тоа е најпрви клиничкиот преглед што се прави на пациентката, понатаму ултразвучна диагностика или популарно речено ехо, потоа се оди на мамографија. Дигиталната мамографија е таква метода која што единствено овозможува прецизно прикажување на така наречени микрокалцификати кои што знаат да се појават вообичаено кај малигни промени на дојката кај жената. Тие микрокалцификати на магнетна резонанца пак едвај или многу тешко се прикажуваат. Меѓутоа, магнетна резонанца пак од друга страна е супериорна во однос на мамографијата, дигиталната мамографија и ехото, кај пациентки кои што се веќе еднаш оперирани од одредена промена, заради тоа што после операцијата се создаваат лузни. Тие лузни на магнетна резонанца може да се диференцираат дали е само лузна во прашање или е пак од друга страна и појава на нов тумор на местото на претходно постоечкиот. Затоа велам, сите овие методи на свој начин се надополнуваат. Од друга страна, доколку постои пациент што е повреден, знаете, бил на скиење, паднал, се удрил или било што друго, има оток на вообичаено на долните екстремитети или пак на горните екстремитети и претпоставувате дека се работи за скршеница. Скршеницата многу убаво ќе се прикаже и на конвенционалниот дигитален рентген, меѓутоа постојат комплицирани скршеници, каде што за тие комплицирани скршеници е некогаш потребно да се употреби компјутерска томографија за да може лекарот, трауматолог или ортопед да превземе соодветен план како да ја реши таа скршеница, заради тоа што компјутерска томографија овозможува визуализација, односно приказ на скршеницата во 3 димензии. И тоа е тоа што е бенефит, односно корист на пациентот пред се, а од друга страна и на колегите што се занимаваат со тоа. Повреди на рбетниот столб, вообичаено при сообраќајни незгоди, каде што постојат скршеници напрешлени, обично резултираат со појава на крварење во каналот на рбетниот столб и тоа крварење знае да врши притисок врз рбетниот мозок. Од друга страна, скршените прешлени знаат да вршат притисок врз рбетниот мозок. На компјутерска томографија ние ќе видиме да постои скршеница, но промените на рбетниот мозок, појавата на крварење, односно на хематом, најдобро се визуализира само на магнетна резонанца. Значи, се тоа компатибилни методи, меѓутоа сепак треба да се направи одредено разграничување која метода е за што. Сакав да ве прашам, кој е патот да се дојде до вас? Во смисол, дали ако некој почувствува болка, директно да дојде кај вас, или пак затоа сепак треба препорака од доктор? Значи, ова убаво го спомнавте, ако некој почувствува болка. Болката најчесто и вообичаено е првиот и единствен симптом што на пациентот му дава сигнал дека нешто се случува во неговото тело. И тоа е мотив зашто тој пациент бара помош од медицинско лице. Најубаво би било да тој пациент претходно биде прегледан
од лекар, дали од својот матичен лекар, дали од соодветен специјалист, па потоа да се појави на одредено диагностичко снимање, односно диагностичка процедура, за да ние имаме ориентација за што од прилика се работи, но за да можеме... предоставаме случаи кога ви доаѓаат директно, доаѓаат така? И пациенти кои што инцидентно ќе се појави, знае што ме боли раката. Сакам да ја сликам раката. Па чекајте сега, како тоа ве боли раката? Дали се повредивте, дали паднавте? Не, само ме боли. Од кога те боли? Пред известно време. И сега, што се случува? Проблемот не е во раката, проблемот е на некое друго место, меѓутоа треба да се дефинира каков е начинот на болката, кога се појавува во одредена позиција, мирување, движење или слично, заради тоа што или пациенти ме боли рамото, сакам да го сликам рамото. Болки во рамото, во раката, надлактица, подлактица или пак народски речено во плешката, каде што се наоѓа лопатката, или пак во предниот дел на градниот кош, многу често причината за тие болки се промените на рбетниот столб во вратниот дел, така наречени дискус хернии во вратниот дел на рбетниот столб. Од таму доаѓа се. Па да, тие вршат притисок врз излезиштето на нервите кои што се одговорни за инервација како осетна или сензорна, така и моторна, односно движечка на екстремитетот. И сега пациентот доаѓа за едно, а фактички проблемот е на друго место. Или пак боли колкот. Да, навистина, постојат моменти каде што проблемот е во колкот. Меѓутоа, проблемот често знае да биде на друго место, знае да биде во крсниот, односно лумбосакралниот дел од рбетникот. Или пак, имам силна градна болка. Силна градна болка е така, еден општ термин. И сите обично помислуваат на една работа. Срце. Дури има некои не мислат на срце, него имам 100% тумор на бели дробови, затоа ме боли зад градите. Да, ама особено болката... пушачите, предпоставувам тоа го помислуваат. Па да, ама имате, знаете што, за жал има и луѓе кои што се не пушачи, а заболуваат од одредени промени на белите дробови. Значи болка во градите или пак болка во грбот позади. Значи се случува миокардијален инфаркт, односно срцев инфаркт, да биде причина за таа болка. Ако со ЕКГ се исклучи тоа, одиме понатаму. Што е причината? Многу често воспаление на панкреасот или панкреатитис со воспалено жолчно кесе знае да даде болка во грбот. Или пак тумори на панкреасот во напредната фаза даваат болка во грбот. Од друга страна, постојат луѓе кои што имаат така наречена кила на желудникот или хиатална хернија. И сега, ако малку вие не го подраспрашате пациентот, зборувам за оние пациенти кои што не поминале низ филтерот на своите матични лекари или примарни специјалисти, него дошле директно сакам да се снимам. Види што ми е. Па не е баш така, стај го пациентот у фурна и од таму излегува готов производ. Сакам да кажам, пациенти кои што имаат кила на желудникот или хиатална хернија, чувствуваат силна болка која што имитира дури и срцев инфаркт, а ако го прашате дали таа болка ви се јавува во оние моменти кои ќе внесете поголема количина на храна и веднаш по нашиот стар добар обичај ќе си легнете пред телевизор да се одморите од оброкот. Апропо, сакав за крај само уште да ве прашам, рековте дека има многу луѓе кои што сакаат да се снимаат. Наспроти нив има други луѓе кои не сакаат да се снимаат поради зрачењето. Да. Колку е сега на вистина, еве со напредокот на технологијата, уште е опасно тоа зрачење? Со напредокот на технологијата направен е обид да се минимизираат колку што е тоа можно тие така наречени зрачни дози кои што ги абсорбира телото на пациентот за време на одредено снимање. Значи, ние по завршувањето е вообичаено на сите прегледи на компјутерска томографија добиваме од софтверот на апаратот извештај колкава е дозата што пациентот ја примил во меѓународни единици кои што се за таа работа за абсорбирана зрачна доза и знаеме. Современата апаратура се труди без науштрб на квалитетот, значи без да се оштети квалитетот на снимката, да ја намали максимално зрачната доза што ја прима еден пациент. Така да некогаш тој страв е неоснован. Од друга страна, ако направите една или две обични рентгенски слики на белите дробови во тек на 12 месеци, значи за една година, или пак ако направите една мамографија, или ако направите едно снимање на рбетниот столб, се зборам во период од 12 месеци, вашето здравје, скоро сум 100% сигурен и врз основа на она што е
позитивни сознанија од литературата и врз основа на емпирија дека на ниеден човек нема да му се случи да добие некаков штетен ефект од тоа зрачење. Но во кој случај би се добил штетен ефект? Значи, знаете што, постојат одредени ситуации каде што сме многу внимателни, каде што многу внимаваме кога имаме пациенти како што се мали деца, кај кои што се уште не е завршен развојот на одредени органи, пред се мисли на гонадите, односно половите дел од репродуктивниот систем, се мисли на јајниците кај девојчињата и на тестисите кај машките пациенти и исто така кај трудници. Значи, за трудница да оди на рентгенско снимање, каде што се користат рентгенски зраци, кои што се одговорни за појава на јонизирачко зрачење, потребно е да имаме силна индикација, односно силна потреба за да се направи тоа снимање. Особено ако е трудницата во така наречениот прв триместар, односно првите 12 недели од бременоста, заради тоа што органогенезата, односно развојот на органите на плодот, се уште не е до крај завршен и тоа е една предострожност, иако велам современата апаратура овозможува максимално намалување на дозите. Затоа од таква причина, например, трудница прво испитуваме со брз тест бета-ХЦГ, дали е, мислам, ако некој не е ни сигурен дали е гравиден, односно дали е пациентка бремена, брз тест бета-ХЦГ кој што кажува да е бремена. Во тој случај се става оловна престилка во делот каде што е стомахот и репродуктивниот систем, за да може максимално да се заштити. Има ситуации каде што се работи за животна загрозеност на пациент. Во тој случај не размислуваме премногу за таа работа, заради тоа што е пред се битен животот на мајката, а после се друго. Тоа се работи кои што се востановени во светската медицина. Докторе, многу ви благодарам. Искрено не очекував дека колку ќе е интересна оваа област, но ќе оставиме нешто и за ваше следно гостување во тој случај. Ви благодарам. И благодарам и на сите гледачи што беа денес со нас, и како останете со нас.